Коњот и магарето. Басна од Езоп. Прилагоден текст. Некој селанец имал коњ и магаре. Еден ден, на патот од селото кон градскиот пазар, селанецот го претоварил магарето, а коњот не носел речиси ништо на грбот. „Преземи малку од мојот товар, пријателе, ако сакаш да издржам и да останам живо“, го замолило магарето коњот. Горделивиот коњ не послушал, а магарето од умор и тежина по некое време паднало крај патот. Целиот товар од грбот на магарето селанецот го префрлил на грбот од коњот. Овкајќи под тешкиот товар, коњот си помислил во себе: „Ах, каква мака ме снајде! Не сакав да му помогнам на другарот во неволја и сега мора сиот товар да го носам сам.“ Поука. Секогаш помагај му на пријателот во неволја.